За мене марх е една платформа на која што пишуваат експерти на теми кои што јас глумам дека знам нешто, кои што можам да црпам материјали, две-три слики да извадам, да правам копи-пејст на текст во наводници, ги бапнам на Твитер и да ќарам лајкови, демек знам што зборам уствари ја. Апсолутно да. Сите млади, а дури врсници кои што јас имам разговарано, викаат дека се инспирираат од вебсајтови, имено од марх, за како треба да изгледа еден град, како треба да изгледа еден простор и како треба да изгледа борбата професионално да се пренесе нешто на луѓе кои што се интересираат во тоа, а притоа да не мора да се мачат да земаат специјални изданија, списанија, туку да можат лесно да го добијат тоа на интернет. Па искрено, тоа што лично јас би сакал, бидејќи тоа е тоа што јас повеќе го посакувам во градот, е инфраструктура што не е како објекти, туку како булевари, простор, осмислување на движењето на луѓето за како да стигнат до крајната дестинација. Ви посакувам да бидете горди на тоа што го направивте. Направивте многу, изградивте критичко мислење, изградивте достоинство кај луѓето кои што работат вашата професија, да продолжите со истото темпо, да внимавате што правите, бидејќи младите кои што влагаат во ова поле на работа учат од вас и посакувам сите да знаат за вас дома, но и пошироко.